Среќен Божиќ на сите граѓани кои што денеска го слават Рождество Христово. Ова е празник кој што е празник на честоста, празник на храбри одлуки, празник на активности на дело и токму преку овој празник можеме сите заедно да се препознаеме што е тоа што можеме да го направиме за себе, да го направиме за нашата држава, за општото добро и за заедничкиот напредок. Токму христијанските празници се тие кои што ја испраќаат силната порака, меѓутоа тоа се пораки и за сите граѓани на оваа наша држава. Тоа се пораки пред се мотивирачки кои што ќе допринесат секој сами од себе си да се спознае што е тоа што може да направи за колективното добро, заради тоа што само на таков начин можеме да имаме и колективна и заедничка среќа. Овие празници допринесуваат сите заедно во единство, во сплотеност, во слога, во солидарност да си посакаме здравје, среќа во семејствата, напредок во општеството и сето она што секој за себе го посакува во своето семејство да биде на безбедно, да има мир, да има спокој, да има среќа, да го посакаме да имаме на сите нас заедно. И да преку овие пораки кои што денеска се испраќаат токму на Рождеството Христово, сите заедно да го дадеме својот придонес за колективното добро, заради тоа што тука заедно ќе пронајдеме нашата среќа. Христос се роди, за многу години уште еднаш честит празник на сите и добар празничен ден. Благодарам.